Пајонците биле древен народ кој уште во 13-тиот век пред нашата ера живеел во јужниот дел на Балканскиот полуостров, на територијата на неколку современи држави: македонската, грчката и бугарската. Пајонската популација била составена од различни племенски заедници, кои што и пред хегемонијата на македонските кралеви, на преминот од шестиот во петтиот век пред нашата ера, започнале со сопствено монетокување во сребро. Од монетоковачките племиња на денешната македонска почва битисувале пајонските племиња Дерони и Лајаи, кои што издавале монети и со ниска и со висока вредност. Високите номинали на Лајаите се многу ретки и иконографски се многу слични на деронските. Затоа, но и заради погрубата изработка, долго време се сметале за варварски имитации или за фалсификати. И покрај тоа, тие се докажано автентични. Соседните племиња изгледа биле во организирана монетарна унија. Ковале пари во ист тежински стандард, а имаат сличности и во иконографијата. Најчеста претстава се животните. Хронолошки постарите примероци на задната страна воопшто и немаат сликовен приказ. Тие носат само отпечаток од реверсниот калап, наречен инкузен или втиснат квадрат. Особено е интересен приказот на едно специфично животно, кое што се наоѓа на дел од монетите на дероните, а несомнено било карактеристично за нивната домородна територија. Животното многу наликува на пајонскиот бик, кој што го опишал патеписецот Павсанија во вториот век од новата ера. Паричните изданија на дероните сведочат и за постоењето на соларниот култ. Претстава на соларниот символ во форма на ѕвезда, прикажана или самостојно или на диск, вообичаено ја дополнува аверсната иконографија на монетите. Во религиозниот живот на пајонците, токму култот кон сонцето бил примарен и најраширен, а тој има свои корени уште од железното време, од седмиот, шестиот век пред нашата ера. Пајонската збирка на автохтоно ковани монети е една од најзначајните во Музеот на Народната банка.